Добре дојдовте во новата епизода која што од денеска ја стартувам со една убава новина и ќе трае буквално преку целото лето. Значи, со оглед на тоа што кај нас летото трае до скоро до ноември, значи ќе имаме што да кажеме, вие што да слушнете и да се подготвите за едно убаво патување до нашиот остров, барем на 3-4-5 дена, на викенд, едноставно да го видите оно што може би ќе ве заинтригира. Малта, на почеток ќе ви кажам неколку факти, кои што, например, не знам дали сте ги слушнали или може би не ни ги знаете. Малта, кој има главниот град Валета, кој што е првиот град во Европа, што е комплетно испланиран, значи планирано изграден. Не е случајно почнато едно по едно па да се надоградува, не. Комплетно, од ништо, направен е град, плански, во 1565 година. Малта е преполна со туристи, е број 1 во Европа, три пати повеќе отколку што има жители. Има, според последниот попис, 513.000 жители, а годишно доаѓаат во Малта преку 1.600.000 туристи. Малта е дом на УНЕСКО оставштините кои што не се малку. Например, мегалитските храмови во Аджаркиим и на Гозо се постари дури и од Стоунхендж и од пирамидите во Египет. Малта е домакин на 75 локални празници, фести, што ги викаат фестас овдека, помеѓу јуни и септември. И тоа не е случајно, туку токму поради туристичката атракција. Малта има 365 цркви на својата територија. И исто така и тоа не е случајно, ние тоа го знаеме и го квалификуваме кога стане збор на овој, за овој аспект за Охрид, но Малта има посебна гордост кога станува збор на оваа тема. Криминалот овдека е сведен на минимум, тоа го знаете, оние барем што сте биле, едноставно овдека се уште, како ретко некаде во светот, може да отворите автомобил со клучот внатре, да оставите отворен дом и да не се плашите дека нешто ќе ви се случи. Не дека го нема, но сепак. Малтешкиот јазик е од семитската група на јазици. Тоа се семитската група, например, зборат во Етиопија, во Либија, еврејскиот е таа група на јазици. Конкретно да ви кажам за да сватите, да кажеме, либиец може да се зборува на либиски, малтежанец може да се зборува на малтешки и да се разбираат. Ама тие знаат да кажат дека да, семитска група на јазици со супер промена на романската група. Значи, додатоци од романската суперструктура има токму во малтешкиот јазик. Малта е рангирана на првото место во рамките на Европска Унија, каде што различностите се прифатени максимум. Буквално сите закони, сите правила кои што некои земји во Европа се уште се борат да ги верификуваат, во Малта се веќе стандарди. И, како најважното, е втора на листата во Европа во еврозоната зеро за невработеност. Само Данска е над неа, а втора по невработеност е токму Малта. Ве заинтригирав, така? Се надевам дека со денешната епизода ќе слушате уште неколку информации, така ќе биде денеска како факт, а од следната ќе почнам да се вртам низ островот и да ви ги прикажам местата кои што би требало да ги посетите, кои што се интересни, атрактивни и невообичаени, единствени во Европа и во светот. Ќе ви прикажам, например, ресторани, барчиња, дискотеки, каде е убаво да се забавувате, каде да ружите, каде да уживате, плажи, некои неоткриени места, дури и за многу од малтежаните кои што живеат на островот. Сето тоа во концептот кој што го стартуваме денеска.
This is Social Network Radio Podcast. MM, the Macedonian Maltese. Entertainment, vacancies, week top stories. Се на едно убаво место, уште во загревање на сезоната, но Малта и тоа како добро се загрева за следнава летна сезона. Ова е едно од местата на најубавата плажа, зад мене е Мелиха. Сега, верувале или не, ќе ви ја покажам позор. Всушност, може и сега да свртиш, ако сакаш. Пати го овој дел натаму, на кај патот. Е страшно. Невозможно сега да се дојде на плажа, иако водата е топла, за капење е добра. Невозможно е да се дојде заради тоа што патот не е среден. Тука ќе имаше талиште, кој знае како ќе биде. Го видов планот и многу, многу убаво ќе биде. Оно што сакам како почеток пред летната сезона во денешната епизода, да ви прикажам се неколку работи статистички, кои што излегоа од последниот попис и посебно, ќе посветам внимание, малку на Олимпијадата за малите земји. Многу ме чуди зошто Македонија не учествува во оваа Олимпијада, а бидете тука, ќе ви кажам кои земји учествуваат, ова лето почнува, и ќе биде тука, во Малта, и како тоа се промовира на нашиот остров. Игор Филевски шоу. Малта ова лето ќе биде домаки на малите олимписки игри, односно олимписките игри за малите земји. Мене пак ќе кажам, многу ми е чудно зашто Македонија не учествува во оваа група на европски организатори, учесници на олимписките игри, бидејќи сепак тука можеме и далеку повеќе да бидеме конкурентни. Учесници, како и секогаш, и овој пат во Малта, за време на летниот период, ќе се Исланд, Монако, Андора, Малта како домакин, Црнагора, Кипар, Сан Марино, Лихтенштајн и Луксембург. Се натпреваруваат во неколку спортови и многу е поубаво, едноставно се раздвижува олимпискиот дух во една далеку поконкурентна група, каде што навистина овие земји кои учествуваат на големите олимписки игри тешко дека може да дојат до некаков значаен резултат, што е нормално. Не дека не може да учествуваат и на тие, но многу, пак ќе поставам прашање, многу чудно зашто Македонија нема. Оваа година, во летниот период, реков домакин ќе е Малта, а ова што го гледате сега, Пука, е маскотата која што ќе ја гледаме се почесто и почесто за време на малите олимписки игри. И овој дел кој што ви го прикажувам е само една, уште една промоција на овие олимписки игри, буквално на секое место. Ова го добија сите ученици, посебно и нашите деца во основното образование, во на најниско образование, каде што како домашна задача во следниот период име да ги пополнат знамијата, ги научат земјите учесници и сето тоа во една прекрасна промоција каде што ем децата учат, ем се стекнуваат со едно знаење за овие игри кои што утре, задутре ќе треба можеби и тие самите да ги пробовираат низ некои од спортовите. L'obertura de Xavi a la dreta per Alves. A veure, Dani Alves, la centrada d'Alves. Terry amb el cap, el control de tot. Treu la pilota malament, és 100. La regala Messi. Messi per Iniesta, xut Iniesta, gol!
Една статистика за она кои се наоѓаат на островот, кои народи, кои националности. И тоа го видовте во една од претходните епизоди. Видовте каде има најголем скок меѓу доиденците од другите држави во Европа. Но сега ќе ви покажам како се тие распоредени во однос на друг параметар. Во однос на верскиот параметар, во однос на тој избор на островот, бидејќи доаѓаат луѓе буквално од целата планета. Според последниот попис, во кој што се изброени околу 513.000 жители, на островот во попишувањето за тоа кој каде се наоѓа во религиската база, од сите жители на островот се класифицирани како 347.000 малтешки граѓани. Значи, не се во она група од остатокот 150.000 кои што се повторно малтешки жители, но резидент карти, значи тоа се дојденци. Од тие 350.000 жители, 335 се идентифицирани како римокатолици. Значи, тоа е практично и главната религија овдека на островот, од кој што пола-пола се, 165.000 се мажи и 169.000 се отприлика жени. Е, сега, паралелно со ова, од немалтешки, односно резидент жителите, најголем број на дојденци се класифицирани од исламската вероисповест. И тоа 12.600 мажи и само 3.000 жени. Нормално таа бројка е помала во однос на ова што беше покажана во цензусот. Како втора група кај малтешките граѓани е атеистичката група, која што се не дефинирани верски, едноставно не сака да се попишат во било кој аспект, тие се скоро 8.000, од кои 4.100-200 се мажи и 3.200 се жени. Е, третата група на одредени во поверска основа се оние кои што се запишеле како муслимани. Значи, исламот и овдека кај малтешките граѓани, иако во многу мал процент, се дефинирани како муслиманска вероисповест. Православците се околу 1.300, од кои што 503 конкретно и прецизно се мажи дефинирани последниот попис, а 843 жени. Многу малце се од групата на јудаизмот, индуизмот, другите религии и така натаму. Протестантите се исто така една бројка од скоро 400, англиканската црква се нормално. Британско раководство долгу години и оставило свој печат околу 1100. Ова се однесува кај малтешките жители. Додека кај немалтешките жители, односно резидент картите, православците се околу 15.000. Нешто слично како исламот, со тоа што за разлика од муслиманската вероисповест кај резидент картите, се пола-пола, скоро пола-пола, мажи и жени. Додека кај муслиманската вероисповест на последниот попис, тука, како што кажа пред малку, владеат мажите, многу малку се од нив жени. Исто и тука ги има во прилично голем број, скоро пола од православните се хиндуистите, протестантите се уште помалку, дури има и скоро 3.000 кои што се декларирале како будисти, а оние кои што се водат во графата на пописот каде што немаат прикажано ниједна, немаат одредница во ниједна вероисповест, тие се
воопшто не се мала бројка, околу 16.000 од оние 150.000 со резидент карти кои што ги споменав. On Macedonian language. Општината каде што е една од најтуристичките посетена, тоа е на северниот дел, Сен Пол, конечно доби буџет за развој. Некако мислам дека и инфраструктурата, патиштата беа најлоши на целиот остров, а е пак најтуристички оптеретена за време на летните месеци. 5, 4, 3, 2, 1. Start. Пред неколку дена ви го отворив како можност да прочитате на нашата страница што се смени во однос на новите луѓе кои што ќе дојдат ако доаѓаат со фамилии. Identity Malta, односно владата во Малта веќе дозволи таа сума да биде малку спуштена, некои од вас знаат, но некои еве ако не знаат, сега да повторам. И тоа значи дека во следниот период и ова градче овдека, кое што е едно од поубавите, Мелиха, предпоставувам дека ќе биде исполнето со нови странци кои што недостасуваат на островот во време на летните периоди. Минатата година, само ќе подсетам, имаше недостаток од 12.000 работни места, непокриени, само за време на туристичката сезона. Се надам дека оваа година нема да имаме таква бројка. 5, 4, 3, 2, 1. Тука е крајот на денешната епизода. Ќе следуваат многу интересни моменти и во следната. Само сега ќе останам уште неколку минути. Што беше Аути Ин во изминатите 7 дена. Бидете ми во добро здравје и подготвувајте се за летото. Ова ве чека. Entertainment. Vacancies. Week Top Stories. On Friday, 8 p.m. New podcast. Let's get started.